Ракометниот клуб Радовиш, после успешно завршената сезона, започнува со подготовките околу наредната натпреварувачка сезона. Започнаа потпишувањата на договорите со играчите кои ќе го сочинуваат костурот на екипата за наредната сезона. Во наредниот период ќе престојат базичните и висинските подготовки, со што се очекува екипата да биде максимално подготвена за сезоната што претстои. РК Радовиш со својата млада и амбициозна екипа во изминатата сезона успеа и докажа дека е една од подобрите ракометни екипи во Македонија. Меѓутоа, ракометниот клуб Радовиш нема да застане тука. Нејзините амбиции се јасни: учество во плејоф завршницата и обезбедување место за излез во европските купови. Генералниот покровител, Општина Радовиш, обезбеди средства за полусезоната, а во тек се исто така преговори со други спонзори и покровители кои ќе го помагаат овој клуб. Ракометниот клуб Радовиш ги обнови договорите со првите двајца ракометари кои ќе ги бранат боите на овој клуб во наредната 2014-2015 сезона. Беа склучени договорите со Ивица Илиев, среден бек, и Костадин Петров, пикер, додека во наредните денови се очекува потпишување на договори и соработка со уште три до четири нови засилувања и дел од домашните играчи. Од вчера и официјално ракометниот клуб Радовиш ги започна подготовките за наредната натпреварувачка сезона. Тренинзите започнаа на мултифункционалниот терен во Радовиш, каде што присуствуваа сите планирани играчи кои ќе ја сочинуваат екипата на ракометниот клуб Радовиш. Инаку, овој месец е предвиден за базичните и висинските подготовки на ракометниот клуб Радовиш. Најпрво ќе се тренира во Радовиш, а подоцна се преминува на висински подготовки надвор од градот. Сериозно се пристапува и максимално се вложува пред почетокот на новата натпреварувачка сезона, со цел екипата да е комплетно подготвена за стартот и остварување на амбициите и целите во оваа сезона.